Најниско ниво на стапката на невработеност во Македонија од осамостојувањето до сега. Државниот завод за статистика вчера објави дека во третото тримесечие од 2016 година активното население во Македонија брои 949.944 лица, од кои вработени се 727.985, а 221.959 лица се невработени, или поточно 23,4 одсто. Стапката на активност во овој период е 56,6 проценти, стапката на вработеност е 43,4 проценти. Податоците на Европското статистичко биро Евростат покажуваат дека и на европска почва, како и во најголем дел од земјите, стапката е под 10 одсто. Сепак има такви како Грција, Шпанија, Хрватска, каде е двоцифрена. Така, во вториот квартал од годинава, Грција руши рекорди со стапка од 23,5 одсто. Анализата на податоците на статистика покажува дека стапката на невработеност во третиот квартал од годинава била 2,1 процентни поен пониска во однос на истото тримесечие од 2015 година, а 0,6 одсто пониска во однос на вториот квартал од годинава. Во однос на просечната стапка на невработеност во 2015 година, која изнесувала 26,1 процент, невработеноста во третиот квартал од годинава паднала за 2,7 процентни поени. Според бројките, во третиот квартал годинава, невработени се 21.271 лице помалку од истиот период во 2015 година, а вработени се 16.605 лица повеќе отколку во истиот квартал лани. Податоците на Државниот завод покажуваат дека процентуално поголем е бројот на невработени мажи отколку жени, или 61,7 проценти се мажи, а 38,3 проценти жени. Бројките велат и дека младите се најчесто на удар на невработеноста. Според возраста, најголема е стапката на невработеност кај лица меѓу 25 и 49 години. Дури 46,4 проценти е стапката на невработеност на младите од 15 до 24 години. Најмногу невработени лица се со средно четиригодишно образование, 99.954, со основно се 46.831, а со високо образование се 39.237 лица. Статистиката покажува дека најмногу вработува преработувачката индустрија, во која работат 136.899 лица, земјоделскиот сектор 121.845 лица и трговијата со 105.201 лице. Податоците покажуваат дека ова е историски најниска стапка на невработеност во земјава. Според статистиката на Народната банка, по осамостојувањето на земјата невработеноста била најниска во 1993 година и изнесувала 27,7 проценти. Потоа драстично расте, па во 1994 изнесува 30 одсто, за 1997 година да достигне 37 одсто. Рекордно највисока стапка на невработеност во земјава според податоците измерена во 2004 и 2005 година, кога изнесувала 37,2, односно 37,3 одсто.